Да, имаме чашка, имаме калафоари во Велес, имаме Врапчиште, како што напоменав, имаме во Прилеп во една приградска населба, така да навистина бројот е голем и како ќе доаѓа отварањето, така ќе ве информираме како медиуми, ќе ги информираме граѓаните. Мене ми е навистина драго, затоа што владата има заложба за рамномерен регионален развој, токму тоа го правиме. Руралните средини треба да добијат еднаков пристап за развој на нивните деца како и децата од градска средина. Дополнително со ова добиваат родителите на овие деца, затоа што имаат можност да се вклучат на пазарот на труд доколку децата ни се згрижени во градинка, но исто така градинките даваат и подобар старт за децата понатаму во образование и за економскиот раст и развој на државата е ова многу важно. Владата исто така се грижи за ранливите групи на граѓани и токму затоа минатата недела и донесе одлука владата на Република Македонија да ги ослободи од плаќање партиципација во градинка децата кои што доаѓаат од еднородителски семејства, што е голем исчекор, затоа што навистина треба оние кои што имаат помалку можности во нашето општество да ги изедначиме можностите со сите граѓани и тие да бидат вклучени. Понатаму продолжуваме со инвестиции во раниот детски развој и знаете дека инвестиравме и во огромен број на вработувања на неопределено време. Со тоа ја стабилизираме невработеноста во градинките, во суштина, затоа што навистина повеќе од 2000 луѓе недостигаат, а ние само за една година дадовме 485 вработувања на неопределено време. Одиме понатаму во развој на квалитетот во детската заштита. Благодарам.